Пред 100 години, на 16 септември, првите авиони на тогашната Југословенска кралска авиација слетаа во Штип. Ова се смета за почеток на македонското воздухоплоство. По повод 100 годишнината од македонската авиација, денеска на Скопскиот спортски аеродром Стенковец се одржа аеромитинг. Скромните почетоци пред 100 години денес се претворени во солидна база за успеси на македонското воздухоплоство не само во нашата држава, туку и надвор од неа. А тоа го докажуваат многуте заеднички активности кои нашите пилоти, нашите авиатичари ги реализирали и ги реализираат како преку учество во акции за зачувување на човечки животи во државата, така и преку заеднички регионални и глобални акции на полето на безбедноста. Во воздухоплоството континуирано се раѓаат нови, надежни спортски или рекреативни пилоти. Се неговаат воздухопловните спортови, се негова едриличарството, падобранството и се изведуваат низа на воздухопловни активности. Штип има богата традиција на воздухоплоство, која значи профилирана школа на успешни пилоти, но и исклучително добри инструктори. И у Македонија имаме добри инструктори. Тоа значи дека ти како пилот сам кога го управуваш авиона одлучуваш сам и ти размислуваш како ти што треба и да слеташ. Додека у самата обука, пренесувањето на знаењето на млади пилоти е сосем трета работа. Мораш да му пренесеш тоа што треба по прописи, по како треба да се лета авиона и уште да предвидеш што би он направил, а не му е објаснето. Во моментов, активна е школата за пилоти на семејството Ивановски од Штип и таа е една од двете школи за ваков тип кадри во државата. Нивната флота, под име Римин Ер, располага со три авиони и освен со обука, стручни тренинзи, аеротуризам, се занимава и со обука за спортско пилотирање. Повеќе од 50% од пилотите се обучуваат токму во нашата школа во државата. Пред се, значи, интересот е за дозволата за приватен пилот, односно за дозволата која што на народски кажано е на рамниште на Б категорија, односно дозволува да еден ученик по завршување на обуката и стекнување на таков дозвол управува со еден ваков авион како што во моментот се наоѓаме. Каков е овој авион, само за информација? Овој авион е тип Цесна, модел 172, значи четворосет авион наменет специјално за обука и е најкористениот авион во светот за обука на моторни пилоти. Историски интересен е фактот дека Едентон, златото на кралското семејство од некогашна Југославија, во Лондон го пренеле токму штипските пилоти Киро Хаджиарсов и Тодор Михајлов Тртка.